Стадион. Емисија за вашата вистина. Ги видов фактите, ги проследив сите информации од Народна банка, ги прочитав сите образложенија на Народна банка и немав никаква дилема дека Народната банка постапила како што треба и дека немала никаква друга алтернатива во врска со тоа. Јас тој процес го знам. Знам дека луѓето се таму стрпливи. Во моја време имавме такви случаи. Јас предпоставувам дека ги исцрпеле сите можности во барањето акционерите да ги превземат сите можни мерки, затоа што нема нормална супервизија во светот, нема гувернер кој што би сакал да донесе одлука за затворање на банка. Сите сакат да се отворат повеќе субјекти банкарски и да има поголема конкуренција. Мојата констатација е дека немале друг избор и ако било што друго направеле, би се подвргнале себе си на можност за кривична одговорност. Заради непостапување? Поради тоа непостапување би биле направени други можни штети. Тие долго време разговарале за докапитализација, давале повеќе рокови. А овде е законски чиста работата, затоа што законот за банки е аподиктичен. Тој вели, банка која што дошла во состојба на несолвентност, автоматски ги се одземе дозволата. Тука нема можност за субјективност. Не. Несолвентност е кога капиталот на банката станал многу помалку од обврските. И таа состојба се решава ако акционерите, собствениците, тој минус, тој геп го отстранат со докапитализација. Во случајот, јов покрај сите рокови и надежи дека тоа може акционерот да го направи, тоа не било направено и тука немала Народната банка алтернатива. Кога бевте вие гувернер? Оваа банка беше окей или тогаш може да се почувствуваат лоши ветришта? Та банка не била банка со некој посебен капацитет. Секогаш имала некои слабости, меѓутоа немало аргументи до тоа време да се одземе дозволата за работа. Каков беше вашиот однос со Костовски, затоа што тој сега ве напаѓа, веројатно погоден со тоа што вие како изјава и како пишување го споделивте во јавноста? Професионален. Она што требало да го бараме уште во тоа време од акционерите и од менеджментот како Народна банка сме го барале. И тие одговарале некојаш доволно соответно, некојаш помалку доволно соответно, но главно во рамките на барањата на Народната банка. Нема приватен, нема личен однос. Тоа е чисто професионален однос. Ова околу можноста со национализација да се интервенира, тоа како можности го споменавте и... Јас го спомнав тоа... А имаме такви Грандина. Примери, например, во Соединетите Американски држави им се дадоа пари, па после ги враќа. Така е, тоа се теоретски можности. А и во Бугарија мислам дека интервенира со пари, меѓутоа не ја спаси. Тоа е теоретски можности. Банката немала проблеми само со лошо управување од страна на менеджерите и отсутство на соответната контрола од страна на акционерите. Кога би било само тоа, Народната банка би се задржала само на казнување на менеджментот. Би изрекла и некои мерки и опомени за акционерите, да не можат повеќе да бидат собственици на банка и така натаму. Меѓутоа, покрај тоа, овде го имаме поголемиот проблем, отсутството на минималниот капитал што го бара законот. Оваа банка дошла со само под 2% стапка на адекватност на капиталот. Во законот за банки е 8. Просечно, во банкарството на Македонија, стапката на адекватност на капитал изнесува околу 16-17%. И сега можете да споредите колку оваа банка паднала долу. Можело ли да го решат само акционерите, постојните или некои други што би се јавиле со собственици или како целосно собственици? Тоа не се случило. Друга теоретска можност, она што спомнавте, е владата да проценела дека има интерес, дека субјектот е од таков интерес, дека затворањето би предизвикало поголеми проблеми отколку останувањето во работа на банката и можела, речеме, државата да каже е, ова не е од поголем интерес, ќе има поголеми консеквенции ако банката отиде во стечај, отколку да потрошиме ние некоје пари од буџетот на Република Македонија и за известен период да станеме
со собственици или целосно собственици до наредна одлука за задржување или за и за продажба. Да, очигледно нити акционерите си ја завршили работата, ниту пак државата проценила дека ова е толку страшно. Државата не проценила дека е тоа од интерес и од поголемо значење и дека таа банка има некаков потенцијал да размиша нешто во финансискиот систем, банкарскиот систем на земјата. Е, имаме строга регулатива, силна, конзервативна, која што е под супервизија, надзор, правена на Европската унија, на Европската банка, инкорпорирани, имплементирани сите тие базелски стандарди, па дури и Базел 3, кој што настапи нели после кризата 2008 година, со која што дополнително се зацврстува тој банкарски систем. Како е можно тогаш така лесно да пропаѓаат кинас банки? Банки пропаѓаат секаде во пазарната економија, нема апсолутна сигурност. Затоа што судбината и на банките е врзана и со општата состојба во економијата, но во овој случај не е тоа. Во овој случај е индивидуална грешка, индивидуална слабост, а таа слабост паѓа на грбот на акционерите и на менеджментот, кој што многу, многу лошо управувале со банката. Инаку прописите во областта на банкарството се 100% хармонизирани со оние на европското законодавство или вообичаено, како се вели, со најдобрите практики во светот. Законот за банки, Законот за Народната банка е работен со експерти од Светска банка, од Меѓународниот монетарен фонд. Тој е усогласен, за него се побарани мислења од Европската комисија и Европската централна банка. Така што некои приказки дека нашето законодавство или не знам позицијата на Централната банка била таква и таква што ја немало никаде, тоа може да го зборуваат само луѓе кои што не ја познаваат таа област. Евростандард банка пропадна поради лошите газди, лошите акционери, злобните и корумпирани менаџери или политичка жртва. Е сега за акционерите, кажувавте, за менаџерите што требало они да направат? Беспоговорно слушале, не требале да слушаат или пак? Па ако менаџерите носеле лоши одлуки, акционерите требало да следат и да ги сменат тие менаџери. Народната банка е последната што проверува дали менеджерите кои што се предложени од акционерите, дали има законска пречка да им ја издадат конечната дозвола да вршат таа функција. Акционерите требало да ги предупредат менеджерите, ако предупредувањата не помагале, требало да ги сменат со други. А ако акционерите ги терале да прават такви работи? Ако акционерите ги терале да прават такви работи, бидејќи некои изјави неофицијални и до мене допираат од таква природа, тогаш тоа не ги ослободува на акционерите одговорността, но тоа не ги ослободува одговорност на менеджерите. Бидејќи менеджерите не требало да прифатат притисоци и сугестии да работат спротивно на законот за банки. И да завршиме со вашиот однос со Костовски, рековте дека претходно сте немале ништо спорно и дека ова што го изјавувате нема врска со лични релации. Многу грди зборови употреби во колумната е насловена измама, особено со вашето име кое што не сака ни да го спомне, Костовски. Како беше тоа, забраа му името, не сака ни со споменување името да ве удостои, па зборува дека се зазема цело време за вас, за вака да станете гувернер, иако сте биле некомпетентен за министер за финансии, а вака да му вратите. Па дури, употребувајќи го зборот резил, со плата политичка сте направиле богатство. Од кога се знаете вие со Костовски? Се знаете од порано? Од првото запознавање не било негде уште во гимназиски денови. Но едниот на една страна, другиот на друга страна. Но Стојане, јас воопшто не сакам да разговарам за него. Не сакам да разговарам воопшто за него. Там некад, не има јавност, нека проценува. Моите мотиви за реакцијата се прво за тоа што ве спрашам за тоа. Второ за тоа што ја познавам работата на Народна банка. Трето за тоа што во Македонија има малку институции кои што солидно ја вршат работата. Четврто, затоа што во Македонија проблемот е несправедувањето на законите, а не справедувањето. Така што јас реагирам во согласност со мојот целокупен политички ангажман, во кој што дел од тоа е
заштита, градење и напредување на институциите на оваа држава. И луѓе, случајни во некои сектори кои што упаднале, да се обидуваат на секој начин да руинираат некои институции, да го подкопаат нивниот кредибилитет, соклевајќи ги своите грешки и одговорности, мислам дека како човек кој што потрошил толку време во јавниот живот на Република Македонија, сепак имам обврска, етичка, да кажам што мислам обврска со тоа прашање. А за тоа кој колку лично цени, тоа да го оставиме настрана, тоа може да биде одговорено во друга прилика, на друг начин, на како што заслужува тој што изрекува квалификации, какви што изрекува. Дали бившата министерка за финансии вака реагираше, како и неа изваривте на чистина со информациите? Не, затоа што таа екс-министерка изгледа дека е малку поумна, знае дека има факти за кажаното. Знае дека била информирана пред да биде банката затворена. Јасно е дека парите ги извлекла пред да биде затворена, откако ја знаела информацијата во врска со банката. Јасно е дека е тоа докажливо и со сведоци, и со хартии. И затоа умно одбегнува да влегува во полемики во врска со тоа. И овде е јасна работата за одговорноста, ама ете некој сака да ја држи темата без оглед на тоа колку повеќе ќе му штети. Колку стечи до сега се случија, јас не се сеќавам дека имало некоја лична одговорност, кривично дело. Има ли тука таква можност? Апсолутно има, затоа што законот за банки не бил секогаш исти. Тој се доградувал со време. Некојаш не брал санкции за акционери, после некоја време почнал се вградиле одредби со кои што се бара одговорности од субјектите и се поголеми одговорности од актерите, од оние кои што произвеле проблеми. И сега во оваа ситуација надлежни се други органи, не Народната банка. Народната банка по автоматизам ќе поднесе, не знам, веројатно може би и поднела, не знам, кривични пријави до тие што законот бара да бидат поднесени. Од сега натаму други органи. Стадион. Емисија за вашата вистина.